Се наоѓаме во близина на црквата, манастирот Света Петка. Каква е ситуацијата? Рекол дека е спасена? Спасен е манастирот, да. Што се случуваше ве денес? Нема ни хеликоптер. Поглед ни изгасиме со времето тука одјини. Това е тоа. Сега пред малку подолу има возило, тука не се гледа, дојдеа и од Бугарија. Пет, дали е доцна или на време? Не, още трае. Има многу голема опасност за селата, за Чифлик и за Умлен. Од тука, од другата страна, да, рекоа, да, апелира за помош од Мачево, од Дробово. Не, од Мачево, од Умлена и од Чифлик и од Дробово. Ама проблемо и тука може да префрли многу лесно за Пехчево. Тука прекинаваме го. Значи таа подршка ќе биде добро дојдена, ако десто подолу се возилата јас ги видат. Да, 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 се шо дојде, се е добро дојде. Но, ти... Првична проценка за штета? Катастрофа. Од тука до Разловца за Делчево тоа. Тоа е најбогатиот шумски дел тука? Не е најбогати, али доста добар е. Претежно со зборова шума се изгорело тоа. Тоа беше напладне. Страшни јазици, страшни. Освен пожарникари, кој друг учествуваш? Имаш ли армија тука во Пехчево? Не, не. Не е тука. Имаше ти од шумските такова. Армијата сега дојде со хеликоптера донесува и на така мисла за Умлена однесува. Ние тука нешто локализираме од шумското и локалното население. Добро. Како се вика ово место? Света Петка. Крива Круша тука подолу. Крива Круша е таму. Да. Крива Круша е таму. Пред Пехчево. На едно 300-400 метра Крива Круша пред Пехчево. Гледаме и комбајни има во близина. Дали ја отиде и житото? Жинијат за да го спасат. Но ческа не се знаеш ќе се случува. Докараме. От Света Петка манастир е таму, е кај овај таму што кај што има. Да. Е, него се го спаси. Добро. Благодарам. Од која, од